Маска на уста, температура пониско од 37,4 степени, дезинфекција на раце, без поздравување и меѓусебно споделување на моливи, гуми, книги. Во спортска сала и библиотека истовремено присуство на деца од само една паралелка, а во тоалет ќе се оди само за време на наставните часови, организирано со помал број на ученици. Ова го содржи протоколот на кој ќе мора да се придржуваат учениците и наставниот кадар во средните и основните училишта во земјава, кога за 4 дена треба новата учебна година да ја стартуваат со физичко присуство во училиштата. Во протоколите нејасно е како ќе се организираат паузите меѓу часовите, дали сите паралелки ќе го користат големиот одмор истовремено, каде наставниот кадар да престојува за да испочитува препораката да избегнува подолго задржување во наставничката канцеларија, но и како на пример во декември или во јануари да се применува препораката за држење на отворени прозорци во просториите ако го дозволува тоа временските услови. Според информациите на Телма, во средни училишта има наставен кадар кој покрај вакцинацијата е заболен од коронавирус, но и од и поголем дел од средните училишта во Скопје веќе побарале средба со Министерството за образование за да се прецизира спроведувањето на протоколите кои веќе излегува во Службен весник. Дека има заболен наставен кадар пред стартот на учебната година ни потврди директорот на Скопското средно училиште Орце Николов, Митко Димовски, кој информираше дека според протоколите ќе се бара нивна замена додека тие не се вратат на работа. Тој ни потврди дека средбата со МОН за протоколите за физичко присуство треба да се случи в понеделник или во вторник. Имале средба и со Министерството, односно со Министерката, за да утврдиме малку попрецизно не само за протоколите, туку и за начинот на одбивањето на наставата, значи дали тоа физичко присуство ќе биде во полна училница со 30 ученици, или пак ќе постои некој хибриден модел каде што нели ќе се менуваат и одат дел со онлайн, дел со физичко присуство. Се уште значи не е точно прецизирано. Димовски се надева дека до среда кога стартува учебната година ќе се прецизираат работите и ќе се најде решение тоа да се надмине, бидејќи како што вели, бројките на ново заболени во четвртиот бран се високи. А тоа би повлекло дека доколку се почне, значи сите ние сме за физичко присуство, меѓутоа што ќе се случи нели доколку некој ученик, доколку некој професор каде што предава во класот повторно е со симптоми со ковид, дали тогаш ќе бидат во изолација, ќе одат или цели класови, така што значи сакали или некеле тогаш би биле принудени на некој начин да одиме со некаков хибриден модел или со онлайн настава. Димовски не можеше да потврди дали на средбата со МОН ќе се бара одложување на стартот на учебната година, но настафе дека ако четвртиот бран не стивне, тоа би било подобра опција отколку да се загрози здравјето на наставниците и учениците. Во училиштето на кое тој е директор Орце Николов, околу 90% од вработените, како што информираше, или го прележале вирусот или се вакцинирани. Истовремено од Министерството за образование не добивме прецизен одговор на тоа колка пак процент од наставниот кадар вкупно е вакциниран во основните училишта, во средните училишта, кој е процентот на вакцинирани наставници по градови, дали ќе побера од здравствените власти посебни протоколи за невакцинираниот наставен кадар, како на пример нивно тестирање, но и дали се размислува за одложување на стартот на учебната година со физичко присуство по примерот на Тетово и на Гостивар. Одговорот кој го добивме од МОН беше генерален. Според последните податоци со кои располага МОН, степенот на вакцинацијата на наставниот и другиот помошно-технички кадар е на високо ниво, изнесува околу 70% од вкупниот број на вработени во училиштата и е два пати повеќе од националниот просек на вакцинација. Има општини училишта каде процентот на вакцинација на вработените во училиштата е над 90%, што укажува на нивната висока свест и одговорност за заштита на јавното здравје. Во соседството пак се различни примерите за тоа кога и како ќе стартува учебната година. Па така во Србија во речиси сите основни училишта наставата ќе биде со физичко присуство, освен во 16 општини. Во Црна Гора училиштата ќе се отворат за учениците, но часовите најверојатно ќе траат 30 минути, додека Косово поради четвртиот бран на коронавирусот го одложи стартот на учебната година за 13 септември.